Добро вечер, 24 анализа. Добре дойдовте. Дебатата во студиото стартуваше и пред официалниот почеток на вечерашната 24 анализа. Кампањата се засилува, од утре стартува и двојната кампања, односно она за парламентарните избори. Но како што се засилува кампањата, така се чини ескалираат условите кои што кандидатите за председатели си ги поставуваат едни на други. Меѓутоа, тие се движат не за подршка во вториот круг, колку што се движат за формирање на влада. Што може да се очекува од кампањата, но уште повеќе што може да се очекува од изборите, дали резултатите од првиот круг на председателските ќе ги предодредат и резултатите на парламентарните избори. Дали условувањата од особено од албанскиот политички блок може да биде концепт за Македонија да остане и без влада и да и се случи бугарско сценарио. Колку тврдото не на Христијан Мицковски за уставните измени е само калкулирање до евентуалниот влез на Илинденска број 2. Дали Димитар Ковачевски ќе биде во позиција да го добие мандатот и да преговара за влада. За сите овие комбинаторики, калкулации, вечерва дебата во 24 анализа. Јас сум Душица Мрѓа, вечерва мои гости се Самуил Малчевски, политички аналитичар. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов. Стола Наумов, новинар, мој колега. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов. Абдулади Весели, поранешен пратеник. Мислам дека така најдобро се опишуваат вашите многобројни политички функции во минатото. Добро вечер, добро дојдовте. Добро ве најдов, добро вечер. Пред да почнеме со емисијата, дебатиравме околу кампањата и веќе финишира она за претседателските избори, треба да стартува утре она за парламентарните избори, меѓутоа никако заклучокот на сите дека или сме ние малку подостарени или пак кампањата е малку здодевна, барем од оној новинарски аспект. Ке зборуваме за тоа, меѓутоа сакам да стартувам со она што се случуваше денеска, повторно се подпишуваше кодекс за фер и демократски избори. Од 17 потврдени листи, 7 учесници не го подпишаа, дел не се појавија, дел не ставија подписи, сите обвинуваат за дискриминација на изборниот законник, за фаворизирање на големите партии, особено оние помалите партии. Малчевски, ние до сега подпишавме еден куп кодекси пред секој избор и пред председателските подпишавме. И се тоа убаво стои на хартија, меѓутоа во кампањата и навреди, и прозивки, и обвинувања, и така натаму. Па видите, очигледно е дека ние, јас и многу пати предходно кажав, и многу ќе кажувам и понатаму, во секој случај ние имаме борба на два концепти. Едниот е концептот на безидејност, кој што го гледаме изминатите 7 години, затоа Република Македонија се наоѓа во овој ќорсо какво кој што моментално се наоѓа. Од друга страна гледаме еден концепт кој што некако се обидува да излезе од ова сивило и да понуди решение на проблемите кои што ги тиштат граѓаните. Многу пати досега сме ги дискутирале сите тие кодекси и мислам дека не е фер од страна на актерите во кампањата да ви едно нешто подпишете, декларативно се залагате за фер демократски избори, да нема црна кампања, од друга страна да не се оградите или да не се извините кога на ваш митинг некој од учесниците испраќа навреди према некој од вашите против кандидати. Мислам дека до крај ќе гледам оваа кампања и пред почетокот на кампањата во неколку наврати кажав дека сакам да видам една позитивна кампања, сакам да видам една кампања во која што ќе видиме решение на проблемите кои што ги тиштат граѓаните. За жал, досега го гледаме од една до две политички партии, тоа од една до двајца кандидати, тоа другите кандидати се обидуваат во својот мал круг да покажат колку се вредни или колку ќе победат на наследните избори, што за жал е лошо и на демократските процеси, затоа државава во глобала или кампањата во овој момент во глобала е толку досадна како што е. Зборувавме за дебатите, отсутството на дебати е клучниот проблем. Имаше осуди на тој случај што го споменавте ден по тоа од штабот на идниот кандидат. Ама вие ако не се оградите на лице место, наредниот ден веќе е бадијала све. А имаја шанса на лице место да се оградат од сите тие навреди. Така да, еве утре почнува кампањата за парламентарни избори. Пардон, јас сакам јавен апел да упатам да се тргнат од црната кампања политичките партии.
граѓаните имаат толку проблеми ги тиштат граѓаните, дајте да видиме решенија. Доста со муѓисебни обвинувања и со тој глупав предизборен фолклор. Наумов сме следеле многу кампањи како новинари, вие повеќе многу од мене. Да, тоа. Здодавна ли е кампањава? А тоаш можеби ти бевме малку помлади. Ти тоа не беше почеток некој, не беше интересно особено независност на тие легендарни. Тогаш се учивме на плурализам, на демократија и тогаш не само ние новинарите, и обичните граѓани одеа на сите митинзи, митинзите беа прифакени како некако строго партиски настани туку, како настани кои што треба да се видат, да се слушнат пораките. Така да тоа сега не верувам дека може да се повтори, меѓутоа може би тоа причината што нашиот печаток е дека ајде да не речам досадна, ама некако е потивка. По... Сега, од новинарски аспект, за нас тоа не е баш најдобро, затоа што на нас одговара поголема борба, повеќе валканијалишта, повеќе афери, повеќе скандали. Впрочем, нито... Обвинување и навреди не изостанува. Летаат. Ајде, така да поделиме. Негативна и црна. Има нешто негативно, ама црно, речи си, и да нема. Знаете, од типот на тие валканијалишта, некои аферички што ги чува, офиоки, па ги вадеа, па ги бомбардираа граѓаните се тоа јавноста. Реков, впрочем, и во најцивилизираните земји тие црни кампањи постојат. Да не зборуваме како е во Соединените Американски држави, какви се трикови, какви се досетки се случуваат маркетиншки, за да се отстрани некој, за да се направи ситуација, состојба да се одвртат неговите гласачи заради неговиот негативен лик и така натаму, така натаму. Зошто е тоа така? Може би и народот, неговиот интерес и народот, тој колку што го има во Македонија, нели, тој што остана, доста, да, тој што остана, се помалку има интерес за политика и некако е оладен. Исто така, може би треба да се прави разлика меѓу традиционалните медиуми кои што колку толку се вкалапени, се стокмени и малку повеќе внимаваат на правила, на закони и така натаму. Ако се направи, ако се направи споредба со ние другите медиуми, со социјалните мрежи, со другите платформи, веројатно впечатокот нема да биде толку дивок и здодевен. Зошто нема од кандидатите? Ја може би повеќе очекував. Нови се во оваа борба, другите, освен Стево Пендаровски и Гордана Сијановска-Давкова, они веќе се испукани, веднаш се соочија, си кажа што има да си кажат и сега што друго може плюс да си кажат на индивидуална, приватна основа. Може би аз повеќе очекував од другите спуштања некои, но ете не се случи Бујар, Таравари. Е сега, не верувам дека тоа е... се должи на зрелоста и политичката култура на нашите политичари и нашите кандидати. Мислам дека повеќе ова првото што го реков може и пресегне дека тоа не врши работа и се обидуваат на поинаков начин да се доближат, на поинаков начин да се представат и да ја представат својата понуда. Јас морам да кажам... Може би ке се засели од утре понатак? Да, или после првиот кажем, круг на председателските? Видите, кај председателските избори повеќе индивидуална, персонална ситуацијата и тука може би требаше повеќе такви меѓусебни подпикнувања да има. Кај парламентарните очекувам по-жестока кампања, по-жестока дебата, особено заради тоа што ингеренциите се многу по-различни. Очекувам многу по-жестока дебата на тие теми кои што ги спомена Малчевски, кои што се однесуваат на економијата, на животниот стандард, на остварливоста на ветувањата кои што веќе се познати, например, еве, пензии за 5000 ќе се зголемуваат, па другите велат ќе ги ослободиме од плаќање на здравствено осигурување, таков пример нели имаше во Црна Гора. Значи, како тоа е изводливо, од кои пари, такви дебати повеќе очекува, мислам дека тие се многу посуштествени од сите оние други препукувања. Да го нагласам и тоа што го нагласи Малчевски, тоа се дебатите за мене е катастрофа. Ние на место после овие 30 неколку години независно да зрееме и тоа да биде добар ден, добро утро, не една, по две, три нек има, запна работата. Што е проблемот? Не знам, според моите информации се собирале 4-5, па после тоа ќе откаже некој од тие 4-5, па оние 20 што предходно откажале, после се согласувале, па сега имаме комбинација Бујар, например, прифаќа само со националистите, со Гордана,
Стево вели нема проблеми со Мицковски. Мислев дека треба равноправно сите да учествуваат во ова и на тоа треба да се инсистира. Верувам дека во вториот круг задолжително мора да има кампања и тоа што пред емисијата го зборувавме, може би треба, ја не знам во други држави дали такво нешто има, таму има некоја култура и тоа не мора да се стави во закон за да се почитува и да се случи, ама кај нас, ако веќе нема култура, може би треба тоа што го вели Малчевски да се стави во закон дека мора, еве, на јавниот сервис задолжително да биде направена дебата со задолжително учество. Можеме да бидеме ние како новинари малку покреативни, на пример, тројца нека дојдат тројца. Другите празните места ќе ставиме холограми, еве, технологијата дозволува све живо и малку да ги смееме, малку е нема да им биде сеедно на наредната дебата дали се треба малку похрабри, подрски да биде. Па не мислам дека се работи за храброст и за дрскост, колку што се работи за уврска и кон гледачите сите седум кандидати да ги донесеме на исто место. Знам дека на сите што се обидовме досега во оваа кампања не ни успеа. Остана уште таа една што јавниот сервис као ја заговара дали ќе се оствари или не, ќе видиме дополнително. Господин, формално не е почната парламентарната, меѓутоа неформално тече и не е застаната. Сите носители, промовирани, непромовирани кандидати за пратеници периодов се сите на терен, сите имаат дури јавни настапи и така натаму, кои што се и независни од председателските. Сега вас како учесник поранешен во кампањи, како ви изгледа се тоа? Здодавно ли е? Некреативно ли е или пак? Јас мислам дека не е креативна кампањата воопшто. Иако се уште сме од утре ќе почне кампањата за парламентарни избори, ме ги гледаме кандидатите за пратеници позади кандидатот за председател, се промовира, зборуваат и така натаму, меѓутоа мене овој пат ми изгледа дека зборуваат само празни зборови. Кој од каде доаѓа? Од која професија, од што работел, како работел и така натаму. Ја во ова кампања до сега председателска, и ако председателите немат големи ингеренции во Република Северна Македонија, меѓутоа, мислам дека ипак се репрезентативни личности кои ја представуваат државата пред меѓународната заедница, меѓутоа, толку им се капацитетите на база на ингеренции. Затоа мислам дека кампањата малку ќе се потсвари, ќе биде поинтересна за парламентарните избори, за вториот круг на председателски избори, дека веќе ќе имаме 20 кандидати. Денеска имаме 7-8, колку се кандидати, 7. Не знам, за председател, кои само 20 од нив ќе одат во вториот круг и ќе се борат политички еден со друг или два кампа ќе се борат кои ќе ја добијат. И се знае дека двајцата што ќе одат во вториот круг се старо нови кандидати. Едната беше кандидат кој ја изгуби, другиот беше кандидат кој доби, господинот Стево Пендаровски, кој е моментално председател на Македонија, Гордана Јанкуловска, нема што ново да и понудат на јавноста. Јас, например, чекам и секоја вечер која ги гледам по собири, гледам кој зборува за економски од овие двајца. За економските проблеми што ги мачат граѓаните. Зборуваме за поголеми пензии, зборуваме за поголеми плати на администрацијата, на јавната администрација, меѓутоа никој не зборува од каде ќе ги земаме тие пари. Стопанството не е при вака во крај, не е во можност веќе да допринесува да се полни буџетот поради тоа што еден дел од граѓаните веќе отидува, другиот дел се надвор. И ни отидува луѓето кои се најактивни, најпрофитабилни, најпродуктивни. Останаа тука еден дел кои се сиромашни. И еден мал дел кои се богати, кои тоа се ептен мал дел, меѓутоа многу богати, што не се случуваат во другите држави, освен во Македонија и во некои други балкански земји.
не е само Македонија во тоа. Добро, ама ингеренциите на председателот околу економијата и не се преголем, реал. А, види, ама ако не се ингеренциите реал, не се преголеми и не се воопшто, меѓутоа не и покачувањето на платите во ингеренциите на председателот. Он вика ќе ги покачиме да ги привлече пензионерите, ама од друга страна да кажеш од кои ставки од буџетот ќе ги земеш тие пари. Фондот за пензиско нема пари. И тоа ќе биде најверојатно во дебата во парламентарните избори, поради тоа што тука се грабнува извршната власт. Кој ќе добие, ќе ја формира владата. Меѓутоа, интересот е од кои фондови, од кои пари, од каде ќе ги покачиме тие плати на административците и на пензионерите. Дека од другата страна веќе гледаме дека 1700 и нешто вработени, колку беа луѓето што работеа во ковид, нели имаше конкурс, медицински сестри, технички медицинари и така натаму, за да се отвори конкурс, за да се прима тие, барем во тие две години од ковидот, дадоа све од себе, жртвуваа, и сега нема пари во буџетот, ајде сега ќе го поништиме конкурсот. Еве и специализантите секој ден са на улица. Да. Дури им закачува етикета дека предизборно се изманипулирани. Исто така, да. И сега тие, например, доктори специализанти кои приватно, па сите надворни отидува. А таму зазимат места. Тука е нешто проблематично во овој правец, било кој да е министер, ако немаме реформи длабоки, било која влада и идната која ќе дојде, без разлика која ќе биде, истата работа ќе се тера поради тоа што навикнати сме на непотизам, на корупција и така натаму. Ја не мислам дека кој да дојде, нема нешто да се решава преку ноќ. Нас ни треба да работиме за правда, правдина, ни треба да работиме да ги реформираме институциите. Па ние тоа нити сакаме, нити имаме желба. Ева, сите ветуваат, ветинг, сите, ке зборуваме и за ветувањето, за условите. Сакам, ке ви дозволам и реплика, сакам само уште една мала дегресија на она што се случи денеска на подпишувањето на тој фамозен кодекс, или освен оние стандардни обвинувања. Партијата десна, која што има потврдени листи, партијата на првоосумничениот за двојното убиство на Вања Дурчевска и Панче Жижовски, го искористи моментот да бара брза екстрадиција на Љупчо Палевски Палчо. Колку е сето тоа абсурдно во однос дека и партијата е учесник на овие избори, нели имаше очекување информации, дали ќе има јавното обвинителство, дали ќе има и некаква постапка за затворање и така натаму, поуште на кодексот да бараат екстрадиција. Видете, абсурдот околу македонската политичка сцена, сакам да го говорам. Што го зборуваме цело време е отсутството на институциите или пасивноста на институциите. Ако институциите во Република Македонија функционираа како што треба, ние денеска нема што да зборуваме за овие абсурди. И да, апсолутно сте во право. Во таква сложена состојба со институциите, толку се разорени од внатре, што ништо нема да дојде преку ноќ. Ќе треба многу труд, многу време и многу сериозна стратегија за ние да ги повратиме институциите. Дали имавме можност? Имавме можност. Не знам колку се сеќавате, обаво се сеќавам на извештајот на Рајхард Прибе, кој што беше алма матер за ревитализација на институциите во Република Македонија. Така е. Имаше и втори, трети, четврти извештај, но ние од една позиција на рестарт на институциите, од нема правда, нема мир, стигнавме до уште полоша состојба во која што се наоѓа Република Македонија. И затоа ние денеска зборуваме за сите овие абсурди за кои што зборуваме. Ние да имавме институции да реагираа на време, да функционираат како што ние сите посакуваме да функционираат. Ние денеска ќе зборувавме за многу поинакви работи или за многу поинакви политички кампањи. Така да, мислам дека нас не чека како држава сериозна работа, не чека сериозен рестарт и билатералниот скрининг го кажува сето тоа. Јас не знам зошто ги кријат резултатите од билатералниот скрининг. Ајде да ги видиме резултатите. Тоа е скрининг на состојбите изминатите 30 години во Македонија, да видиме до каде сме и од тука натаму да почнеме на ревитализација на државата, на институциите. Зашто според моите информации, во тие документи кои што ги имаме од Европската комисија, многу јасно се потенцирани сите овие работи. И многу јасно ни кажуваат што треба да направиме. Но европскиот извештај беше многу јасен. Кога? Дома, билатералниот скрининг оди уште подлабоко. Да, значи, подлабоко. Да, уште подлабоко оди. Таму буквално
ни е патока што треба ние да направиме во следниот период. Ама во однос на ова десна што на подпишување на кодекс позикува... Сепак е мала реплика на младшик. Сепак имаме керот, францускиот или бугарскиот диктат. Ескрени го заврши работа се. Ако го нема... Ма преговори немаме почнати стали, така? Отвори ми се, ама не се започнати. Немаме почнати преговори. Тој термин е најточен според мен. Дефиниција на поранишниот председател Србин. Да, гротеска е ова за... Гротесна е... Имаше тогаш која го апсеа, некој го апсеа, која ги апсеа луѓето поврзани со тој грозоморен настан. Нели имаше тогаш најави дека ќе забрана партијата и не знам. Мислам, законски е тоа сега. Партијата постои, сменети се функционите, мене повеќе ми пречи. Листи да се потврдени. Имаше дел, не се за сите 6 избори. И обид да се кандидира Зорица, како се викаше, собираше подписи, не знам колку собра ги и нешто. Сега, дали е тоа легално, легитимно, не знам дали може тој термин да го употребува. Меѓутоа, законски е тоа дозволено. Мене повеќе ми пречи што тие луѓе, меѓу нив и Зорица, не се оградија. Сега, они користат презумција на невиност, меѓутоа, тие луѓе кои што се дел од таа партија и кои што се сега во притвор, тие признале, тие кажале кај се наоѓа телата. Така да, очекував ограда, некоја осуда, такви работи повеќе да се зборуваат. А за... Ние имавме, извини, пред месец дена изјава од тактилниот министер за правда, кој што велеше ива само што не е стигнал, технички е моментот. И сега се доведуваме како држава во абсурд, самите со партици бараат екстрадиција брза на Палевски, институциите немаат никакви информации до каде е приказа. Не сакам да се политизира, мислам, треба малку со поинаков однос да се однесуваме кон тој настан, тој е... Не знам, не замислива. Ама на попишување на кодекс не се случува. Не, зборам, сакам да се изземе од тие теории на заговор, на кого би му одговарало ако сега дојде Палевски, на кого не би му одговарало. Сме ги избореле тие, сме ги слушале и вие сте ги слушале. Демек намерно не го носат, тоа ти не им одговара. А намерно кочат другите, затоа што ако дојде ќе каже нешто друго, не знам што. Мислам дека... Такви комбинации да се прават на ваква ситуација. Да, те разбирам целосно. Тоа веќе ми е... Затоа што мене буквално ми беше тоа денеска... Тешко ми е да зборувам и затоа мислам дека... Таква дисгресија, кодекс подпишува. И во Србија се случи... Не, Боже, тоа е... Да, абсолютно. И дека треба што побрзо институциите да си ја завршат и да се расчисти до крај приказната. Во секој случај, да. А не на подпишување на кодекс да се сврти целото внимание на тој момент. Тоа го избрале, мислат дека со тоа ќе капитализираат, дека нешто ќе постигнат. Што име целата, дали само да предизвикаат внимание, ние да зборуваме за нив, ако име тоа целата, еве, го постигнале, ја постигнале целата, а мислам дека на тој начин уште повеќе тонат со тоа што го направиле. А инаку за кодексот што не е подпишено од други партии, јас сакам тоа не го кажав, ко постиг, ко прашам што на почетокот, не е равноправен односот. И за распределбата на големите партии како се ги делат рекламите и парите што ги добиваат. Едните имаат за двата изборни циклуси некаде околу 1.600.000, големите и ВМРО и СДСМ, и дуи од другата страна опозицијата. Сега, која сметат за опозиција, дали без Алтернатива и Таравари заедно или... А листите како коалиција, преди се потврдени? А да, судот донесе првостепена. Во поделбата на парите зборувам и на времето рекламно. Малите замислите имаат сега, например, 8 колку има пратенички листи. И они припагаат на тој дел вон парламентарни. Тоа се само 30 секунди на реален час. Зборувам за телевизијите из радија. Да, ама се да во пари, а во пари тоа се, ако 800.000 имаат големите евра, овие би добиле 30% од вкупната сума. Мислам дека некаде зависи колку листи веројатно ќе има, дали колко, го 6 или... Колку изборни единици се... Мислам дека нема повеќе да имат од 11-12.000 евра за цела кампања. Тука спаѓа и Максим Димитријевски, знам, а Стефче Јакимовски, Гром, заради тоа што имат нелирен пратеник освоено на почетокот, и Левица, они мислам дека ќе дадат околу 120.000 евра. Ама се да сме и ВМРО, срекнио си го договорија законот, срекнио си го изгласа заедно и со ДУИ у приказната. Ама приказната е ниту изборна единица една имаме, ниту имаме отворени листи, че големите, како беше тоа, не се ги вадат очите меѓу себе, они многу фино се. Господи, вестили повилата,
И сакам да почнам околу условите што не очекува, дали воопшто ќе правиме влада, дали околу абсурдот на ова што се случи со барањето за екстрадиција на Палевски, пошто институциите уште не успеа да го да издействуваат екстрадиција, па неговите со партици со потврдени листи од сред подпишување на кодекс бараат екстрадиција. Ја не знам зашто до сега таа работа не е ни завршена, дали судските процедури во Турција се такви, немам некои подетални информации. Оптимистички беа најавите на министерот за право. Да, оптимистички беа од целата влада и од начело со министерот и сите други дека тоа ќе се случи набргу, дека имат преговори, договори со турските власти, со правни, со правосудните турски власти, да се дојде шо побргу еден ден, дали сега не знам дали поради избори или некому не му треба за избори, му треба, јас не знам, тоа не ги знам тие математики и калкулации кои се прават во самата позиција, опозиција, во самите политички партии. Меѓутоа, тоа што они сакат преку тоа да формираат, да поентираат. Немат каде да го изразат тоа или да го кажат, или имат прилика, меѓутоа тука се собрани сите политички партии и медиуми, па да нагласат дека еве ние сме за екстрадиција, ама државата не е. Јас мислам дека тука е, меѓутоа јас не мислам значи, дека... Значи самите политички го злоупотребуваат. Јас мислам дека ипак може би сега, не можам да ги окривам, може би има калкулации, може би нема. Може би се такви процедурите во турското правосудство, има право на жалби, не знам, така на тоа прстевен, то степени, не знам како, не ги знам. Не ги знам дека не сум се интересирал, ја очекував дека до денеска он ќе биде екстрадиран во Македонија и да ја добие заслужената казна за тоа што го сторил. Дека ретки се тие луѓе во светот, ги има на пошти, може да ги броиш, а може да направи една таква случка. Меѓутоа, што се однесува до подпишувањето на кодот, за фер и демократски избори, тоа се случило на секои избори, меѓутоа колку се демократски и фер, ја не знам, јас сум подпишувал во мојот живот, може би 7-8 пати, 10 пати, не знам колку, сум бил и пратеник, и подпредседател на партија, и председател на партија, и представник на партија, и така натаму. Се лутеше некој или сите се подпишуваат? Се лутеше некој или сите подпишуваат? Не бе сите подпишуваат, меѓутоа колку го почитуваат, тоа е нешто друго. Јас мислам дека тука ОПСЕ, ОДИР, меѓународната заедница, релевантна Европската Унија, Соединетите Амерички Држави, да имаат поголемо наблюдување на овие избори, дека сварно се избори каде што ќе бидат тешки. Кој да каже, ќе бидат макотрпни избори, дека едните се борат да останат на власт, другите се борат да дојдат на власт. И тука ќе има и обвинувања, и све очекувам во вториот круг на кампањата инциденти? За председателски и на парламентарните избори. Очекувам сите прљавштини да излезат на можна површина. Можна инциденти да ни се случат? Сме немале, фала Богу, не, последниве не изборни мислам дека циклуси. Ќе се случат инциденти, бидејќи денеска веќе народот е попаметен од претходните години, зборувам за 20 години, пошколован. Значи, денеска имаме не знам колку магистри и докторанти, кои во едно време ги немавме. Имавме повеќе со средно училиште, па и со факултети имавме одреден број. Денеска луѓето не се карат за политичка партија. И што е интересно во овие избори? Во овие избори граѓаните чутат, никој не кажува ништо. А учествува поради интерес во собир на секоја политичка партија. Јас мислам дека овие големи собири, ја мислам дека ги шетат луѓето, ги уморија дека луѓето немаат интерес веќе ни да ги слушат политичарите. Ма и времето кажувам, е сменето, не е како што да, беше на почетокот. Да, ти кажав зашто е сменето. Да. Плюс тој ќе излезе тој ден, ќе го даде гласот, меѓутоа јас мислам дека не знам и колку ќе биде излезноста, дека голем број на граѓани не се ни во државата. А со собствени пари да се врати да гласа, тоа му е тешко, не може да гласа надвор, дека и таму е тешко поради тоа што трошоците се големи, треба да се пријави па да оди да гласа во конзулат или таму кај ќе му одговара на владата и така натаму, и не ќе можат, меѓутоа мислам дека ќе биде пожестока кампањата, нема да биде таква мртва, јас сега викам дека е мртва кампањата, поради тоа што имаме 7-8 кандидати.
Ја мислам дека 21-ви ќе биде тие што биле и на претходните избори, тие ќе одат на вториот круг, ќе завоќи кој кого ќе поддржува и да видиме што ќе се случи. Тоа пак гласаците ќе одлучат во првиот круг кој ќе бидат првите двајца. Меѓу тоа, јас, моја мислење е дека ќе биде Давкова со актуелниот председател, кој понатака ќе добие, меѓу тоа кој има каква реторика, каков речник, малку тоа ми пречи, да ти кажам право, дека граѓаните на Република Македонија сите се исти, без разлика каде гласат. Каде гласат? Во вториот круг и едниот и другиот, двајцата кандидати ќе барат гласови и од другите етнички заедници, освен македонската етничка заедница. Ќе барат од албанците, од турците, од другите кои живеат во Република Македонија и секој глас е значаен за секој кандидат. Меѓутоа, речникот што го слушам од господја Гордана, ја не знам дали ќе се осмели некој да оди да зема ливче да му го даде гласот, зборувам за албанската етничка заедница, поради тоа што ги дели од сега. Види, на националистичка основа веќе во Македонија не се добиват изборите. Дека сме членка на НАТО, претендираме да бидеме членка на Европската Унија и сите политички партии, не викам дека само за едните, само за една етничка заедница, за сите зборувам, дека тој вокабулар националисти треба да отпадне. Дека ние сме сите граѓани, дали е македонец, албанец, турчин, влав, не знам шо и понатаку, сите се исти и може да се кандидира и ги имаме случаеви, Велика Британија и Индиец, Барак Обама беше во Америка и многу други случаеви што може да биде и председател, да биде од друга етничка заедница, ама да биде човек кој ќе биде рамноправен за сите. Може да се ги предпоставувам тука сакате реплика? Па ја не ми рекол дека ние имаме националистичка кампања. Знаете, нападот на ДУИ не е напад врз албанците и тоа и Силјановски, и Мицковски ностоп го кажуваат. Нападот врз ДУИ е напад врз криминалот кој што се случува во Република Македонија изминативе 30 години. За Ласкарци, за Дурмотранс, за модуларната болница, вот ето и за еден куп други работи кои што ние ги зборуваме, вклучувајќи кои последното, кога се измени во кривичниот закон, амнестирија све живо, живо и дио. И тоа, на тоа кумуваше Стево Пендаровски, зашто го подпиша? Накрај го подпиша со неговите шашеви приказни. Многу често ја слушаме Силјановска Давкова дека спомнува и истакнати албански интелектуалци во својата кампања. Па кога заместарова, ние не можеме да бегаме од тие луѓе, тие се дел од македонското општество. Но она што го спомнува цело време и на кое што инсистира е мерит системот. Ние луѓе треба да прекинеме толку малку останатни луѓе во државава, што треба да се прекинеме да се делиме по етничка основа. Можеме сите заедно, ама со луѓе кои што вредат и кои што знаат. Може ли да очекува Силјановска Давкова гласови од албанската етничка заедница, конкретно од некој од гласачите, подржувачите на Таравари или на Османи? Па видете, да видиме прво... Доколку влеза, нели, нормално? Секако дека ќе влезе, сите анкети го кажуваат тоа. Добро, целиот, не сме политички коректни. Целиот амбиент кој што се случува, го потврдува на што Весели го кажува, се насветува кои ќе се двајцата кандидати во вториот круг. Мислам дека може да очекува гласови, бидејќи ја гледам дека места каде што етнички има, нема македонци мнозинство, ајде да кажеме така, оди разговара со луѓето, има поддршка. Можеме пар општини да ги спомнеме вечерва тука, за кои што јас имам и мои информации, дека стварно на луѓето веќе му е преку глава од ова што се случува во Македонија. И бараат излез од агонијата во која што не се наоѓаме сите ние. Е сега, како ќе гласаат на денот на избори, зависи кај неде како ќе се представа. Тоа секако дека е така. Но мислам дека не ќе имаат тој луксус политичките партии, кои што во првиот круг ќе освојат гласови, да кажат во вториот луг, гласајте за овој или гласајте за зоне. Мислам дека тој луксус веќе е напуштен. Е сега, каква ќе биде стратегијата? Да побараат подршка некако, не е таа ревела, биде... 20 не ги досат гласачите во джепни гласови. Како ќе биде стратегијата за вториот круг, тоа ќе видиме после 24-ти мај, 25-ти мај. Бидејќи сте наслушавме многу услови и за подршка во вториот круг, првенствено па потоа и за зрнење на влада. Да, знаете како душица. Ама тие услови не важат на локално ниво. Не важат, например, во Гостивар. Не важат, например, во Тетово на локално ниво.
Ајде да така да свртиме малку. Како важат? Како важат? Еве сакам па на тараварите му кажам дека како на темола не ти се меша не темола. Остаме да се тука да се не да ги смениме во Тетово, уште се некои комунистички имиња поради Баден Темола, ама јас не ти се меша. Не ти се меша. Ама во чајливар или во чај? Ама во чај не се почитува Баден Темола. Па како не? И Темола, ама тоа може да се смени, а централната власт не ги прифаќа. Немојте така. Ако е без Бадентер, ни тамо не поминува, ни у централна власт не поминува. Ја едно ќе ви кажам. Јас имам и препорака, и за добро намерна, не лошо намерна, и до господјата Гордана. Мора сите граѓани да ги почувствува еднакво. Албанската популација, дел од албанскиот народ кој живее во Македонија, не се индивидуалци. Зиме Старова, албанците имат илјато. Не може да би имаме една зиме Старова. За тоа сакам да ги види, треба да се почитува колективното, не индивидуалното. Мерит систем. Јас ќе ти кажам, во 96-та година, далечна, бев пратеник, млад пратеник, 97-ма, бевме во Велика Британија. Вата во Сенатот, во Домот на Лордовите и така. Има индици там, индијанци, така? Од Индија што се што живеат во Британија. Во Британија, пакистанци. Тоа била една држава. Бангладеш, тие биле една држава. И вика, тогаш во тоа време ни еден индиец, ни еден пакистанец не може да влезе во работа ако нема позитивна дискриминација од наша страна, од страна на англичаните. Денеска ние во Македонија имаме рамковен договор. Рамковниот договор вика пропорционална застапеност, балансер, не знам што. Меѓутоа, мерит системот не може да биде, а да не се почитува тоа што е напишано во самиот устав. Ние треба прво да го почитуваме нашиот устав, кој сме го напишале ние. Нашите парламентарци го донеле тоа. Е, сега не може мерит систем надвор од тоа. Мерит систем, да, ама пропорционалноста, застапеноста треба да бидат вклучени. Јас ти кажувам, ме земи ти и во времето на Ѓорѓи Иванов, па и на времето на Пендаровски, па и утре, кој не знам кој ќе биде, колку е застапеноста на албанците во нивните габинети? Нула. Еден, два. Нула, еден, два, ве молам. Добро, немало интерес, никој не направил, меѓутоа не сакал председателот. Така било од времето кога е прв пат бил Григоров, кој немал ни еден, па дојде господинот Трајсковски, прв го крши тоа, имаше еден, двајца, и советници и така натаму, меѓутоа ден денеска ги немаме. Ги немаме поради тоа што ги гледаме првично интересите кои се на партијата што ќе ме предлага. Зашто дојде госпомна Кривишниот законник? Поради има на реклами. Законник, види, Кривишниот законник, тоа морам да го кажам, тој Кривичен законник го гласали и СДС, значи и власта, и опозицијата. Многумина дел од пратениците на ВМРО го гласаа законот. Зашто сега ги окривуваме само власта? Да не беа пратениците на ВМРО да гласат за тој закон, тој ден во собранието, тој закон не поминуваш. И така да кажа, не, господине, така е. Ај, господине, прво, закон, прво и да будеме на реклама. Јас морам да ти одговарам дека ВМРО е нај сега него окривувам дека имаше луѓе кои се гонеа и така натаму од судската власт. Друго, едно не прашање. Не гласа за гласање, беа во сала. Не гласа. Еве се ми го листинго. Може ли емисијава да не се сведе? Они не гласа. Половина беа присутни, а дел гласа. Господине Весели, не ја кажувате вистината, не гласаше ниту еден пратеник на ВМРО ДПМН. Второ, па беа во сала. Не молам. Ја ви ги почитувам годините и не ви се мешам во збор. Не молам и вие мене вани да ме почитувате. Да ме ова што вие го зборувате. 61 пратеник, ова што вие го зборувате. Да ги направи 61. Ова што вие го зборувате е клучниот проблем во Република Македонија. Ради ваквиот пристап, 15,2% од албанците се иселени од Македонија, 2001. Па дуј, ова вие што го кажувате. Зошто дуј злоупотребувајќи го балансерот. Погрешните политики на државата од 2006 година до денес. Не, зошто дуј злоупотребувајќи го балансерот и уништи институциите во државата. Ја не знам како ќе биде. И кога сте вие како ќе балансерот. Ја не можам да знам како Мицко... Ја не можам да знам како Мицкоски ќе биде ако го добие мандатот. Ама знам кој бил Груевски. Знам кој бил Заев.
знам кој бил Ковача, сега зборуваме, не знам за него. Меѓутоа, спомна, спомна автобус во Бугарија, она е против тоа, Давкова е, е против Дуи, ја не знам кого, кого, против кого сака нека биде, мене не ме интересира, па е кампања, секој за себе. Ама да спомнуваш Бугарија, болницата во Тетово, Ласкар, теја се работи на институциите, на, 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 на обвинителството и на судството. Тука не може кандидат за председател да се меша. Она може само да даде аболиција ако има за некој, за некој кој се осудени, па, а за теја работи може да работи. Па според законот за помилување и аболицијата сега не е баш така како што беше. Да не е господине Весели, се изнакажавте. Јас ви ги почитувам годините и не ви се мешам во зборот, да, молам и вие од духот на демократијата да ме почитувате мене. Што си помлад, ама вие ми влегувате во збор, ја нито еднаш не ве прекинав. Не бе, јас сакав да, да ти дадам прво, одговор на тоа што кажа. Прво, не е вистина дека противниците на ВМРО-ДПМНЕ не гласиле за кривични дали запад. Дали биле внатре? Не е вистина ама дека гласа. Ама дали биле внатре? Абе сега да... Значи, они земаат глава да бидат во парламентот. Граѓаните ќе речат дека тие не биле. Форумот, еве... форумот за... Да се донесе законот, го направиле... Ако, ако треба да се надвикуваме, може многу гласно да викам. Ако немаше кворум, не се носеше законот. Ама они сакаа своите ја пријатели предавања, да ги извадат... Ја држам предавања пред 50-60 студенти. Можам да го така. Повишам гласот. Ти може да држи закон пред студенти, ама немој да се нервирате. Не немој да се нервирате сад. Ја знам дека вистината боли. Немој да се нервирате. Ја не бранам овде никога. Зошто има право председателот да зборува за судското и обвинеско? Заедница, ама сум граѓанин на Северна Република Македонија. Не бранам никого, ама правдата сакам да ја... Вие да бидете представник, ја овде зборувам во моје лични име, за да бидам представник на македонската заедница, или кој што вие кажувате дека сте представник на албанската заедница, тоа на избори се добива легитимитет, а не во студио сам да си го земете. Зошто председателот смее да зборува за судски обвинителски? Зошто именува членови во Советот на суди и Советот на обвинители? Е, затоа председателот треба да зборува за тие случаи. Зошто ради тоа што дуј го направи на институциите, нас не се случува, се што не се случува. Визави балансерот, господине Весели, препорака е на билатералниот скрининг да се укини балансерот, таа Европска Унија која што вие зборувате. Затоа викам, ајде да ги извадиме. Ајде да ги извадиме. Препораката на билатералниот скрининг. Уставот бе, професор? Балансерот не е во уставот. Рамковиот договор е вклучен како пропорционална застапеност на сите заедници во институциите на системот. Немојте ве молам. Ама тоа кажете му го во Брисел. Ама тоа кажете им го во Брисел. Во Брисел, оти во Брисел вика дека балансерот треба да се укини со согласно на билатералниот скрининг. Немојте ќе се менуваат, ништо друго. Немојте ве молам. И ради тоа што и тоа институциите се вакви какви што се. Удиме на реклами. Продолжуваме со дебатата во 24. Анализа. Билади Весели, Стуле Наумов, Самуил Малчевски, мој вечерашни гости. Наумов, ви останав должна реплика. За балансерот, само да кажам, да, всушност и Весели, и Малчевски се согласуваат, ама различно се изразуваат. Е, сега земам правото во нивно име да зборам. Мене знаете што им пречи? Тоа е уставна категорија, да. Меѓутоа ми пречи тој е абсурдистан што се случува со него. Злупотреба. До пародија веќе оди. Тоа е перверзија, е можеби најсилен збор до употреба. Албанци се кажуваат македонци, роми по потреба, македонци се кажуваат. Можеби треба да се усоврши, да се допрецизира, на пример, како во Швајцарија, мислам дека имало такво нешто. Треба да се изјасниш и ако еднаш се изјасниш, тоа е лично чувство, заради работа во јавна администрација или такви работи кои се поврзани со балансерот или со равноправната застапеност, не можеш у наредните 7 или 10 години да го промениш тоа. Кај нас ова веќе е создадено, значи, мери систем, да, може да се изведе и да се изведе и со равноправна застапеност, а не со партизација. Се согласувам, мери систем. Да, треба албанци, ама најдобрите албанци, а не тие. Првиот ќе го откачат, затоа што не бил вербална комуникација добар, не се покажал кај дискреционото право на директорот добро, и ќе го примат стотиот. Пак е албанец, ама најнеквалитетен од тие. Значи, кој ќе се исак... Како, како што они го разглаваа случајот, тоа што има најдеќе партиски... Да. Значи, не е проблемот балансерот, не е проблемот равноправноста, туку претерувањето и партизирањето е проблемот. Тоа е и само за ова... И злоупотребата. Многу интересно каже тоа, ама дека се плашат партиите, тоа многу молчат граѓаните, не зборат. Има една анекдота, сега не знам дали е поврзана со Пашич, со српскиот крал Александар или со Обреновиќ, не е битно, која го прашувал премиерот или министрите,
Што кажува народ? Збори. Стежи, стега го кајша, дека. Што кажува? Збори. Стега го кајша. Што прави са? Молчи. Пуштај, давај пари, нешто прави. Така да удри. Така да, тоа е малку, треба да ги загрижи нашите политичи. И бидеме изненадени на изборите. Не, има сварно, има молки, има. Јас сум цел ден со граѓаните, таква ни е работата, меѓутоа има молк. Еве, он ќе види и со студентите, столе, новинарската, има молк. Сварно има молк, има и голем дел, не векам дека сите, меѓутоа голем дел имат голем молк, кога ја разговараш не кажуваат ни за која партија ќе гласат. Неќе биде интересно еден друг момент, ќе се спојат, ќе се измиксаат, како изгледа оваа кампања, не знам. Затоа што видите, Гордана, Гордана Јанкуловска и Сијановска. Се извинувам, јас мислам тоа. Гордана Сијановска Давкова и Стево Пендаровски. Секи треба да се обратат, не се глупави ни албанските гласачи, ни вашките, ни турските, ама ќе се обиде некој препорака да им даде и треба да очекуваат кои ќе бидат пораките и понудите од Сијановска и од Пендаровски. И се они треба да бидат широки, ќе употребат широчина, соживот, граѓански модел, мерит систем, а овие парламентарните партии не верувам дека ќе престанат националистичкиот дискурс да го или ракурс да го употребуваат. Ќе биде многу чудно како ќе настапуваат партиските лидери со претседателските кандидати. Затоа ја многу повеќе преферирам, знам, ова е од практична причина, прагматична, за да имаме цензус, ајде да ги споиме и да ги направиме исти ден. Ама многу почисто е и попрецизно и подобро и поздраво со демократијата да бидат претседателските башка, овие да се бидат башка. О, се нами се во овие се, избори се измеша работа, ќе се измеша до вториот круг. Па веќе се измешани, мај. А бидејќи сите се во кампања. Се измешани работите, ние се зборуваме. Фокусот некако се издвоја уставните измени, евроинтеграциите, дали е тоа поради оној она реторика што ја наметна дел од партиите или Европа или Русија, изборот е Европска унија или на задување и така натаму, ја што велам дели ја монополизира евроинтеграцијата во кампањата. Меѓутоа, факт е дека уставните измени се издвоија како клучни во оваа кампања. Малчевски, колку тврдото не на Христијан Мицковски за уставни измени е само калкулирање додека не, евентуално влегување на Елинденска број 2? Па ја не мислам дека е калкулирање, мислам дека ќе остане. Не бидејќи, знаете како, он голем дел од претендничката група која што досега беше присутна во собрание, која што по мене е една од најдобрите претенднички групи кои што ги имала партијата досега, Ја стави на реизбор. Не, и по реплики, и по учество, и по амандмани. Значи, јас предавам математика и статистика, бројките се екзактни. Тука немаме што да направиме ние. Мислам дека со самото тоа што Христијан Мицковски ја стави на реизбор претендничката група, тој континент ќе продолжи ли бугарски, или не за бугарскиот диктат, ќе продолжи и по... Ама како ќе прави влада, кога сите услови на сите партии, она како што има коалиција. Джентлменски договор, уставни измени, так. Дури некој велат пред воопшто влада да се гласа да се изгласат уставните измени. И сето тоа паѓа во вода кога сенатот на САД ви носи резолуција да се продолжат преговорите без билатерални прашања. Така да малце поинаку се случуваат работите и тоа дополнително паѓа во вода кога видите како таа коалиција функционира во Советот во Тетово. Таа коалиција функционира во Советот во Гостивар. Па зошто да не би функционирала и да во собранието на Република Македонија. Зошто би си пукала некоја условна партија на албанците во нога, кога ЕУ и НАТО им се нели клучните приоритети, ама членка да се откажат НАТО, од... Членка сме на НАТО. Тоа е затворено. Завршена приказната со преспа. Но, и ние и предходно во кампања сме виделе две сосеми диаметрално различни позиции, па после изборните резултати се правила влада. И јас не мислам дека тоа ќе биде проблем при формирањето на влада, бидејќи во овој момент анкетите се јасни. Јасно е дека, ајде да кажем, опозицијата ќе победи на следните парламентарни избори. Во албанскиот блок допрва ќе биде интересно да се прати што ќе се случува, бидејќи бројките полека-полека се изедначуваат владеачкиот блок и опозициониот блок во албанскиот блок на политички партии. Точно е дека се уште има голем процент од граѓаните кои што викаат не знам, одбивам, нема, но трендот е дека
тој процент се намалува визави поддршката на опозиционите партии или расте поддршката на опозиционите партии. Можески, нема да се примислат. И завчера, ка сам исто тоа кажа, бидејќи нели коалицијата вреди е посакуван партнер на Христијан Мицковски, барем така тој тоа, кажа. Јас не ставот на Христијан Мицковски дека сака вреди да биде неговиот следен коалиционен партнер. И јасни се и нивните позиции дека следната влада ќе мора уставните измени да ги донеса, доколку сакаат влада ден. Па да видиме што ќе донесат прво изборите на 8 мај, па после ќе ги дискутираме сите овие работи. Јас мислам дека тоа се изјави дадени во предизборие, кој што не би ги земал здраво за готово, да почекаме да видиме што ќе се случи. Куса, само бидејќи сакам и вас да ве слушнам, што ова да ми го искоментирате, с настава на... привлече многу внимание интервјуто на германскиот пратеник од СДУ вчера за Сител, каде што тој вели сигурен сум дека тие сакаат да се измени уставот во однос на прашањето на ВМРО-ДПМНЕ на Христијан Мицковски за денеска да стигне и некој само демант од Бајер, кој што сам себе се демантира дека бил погрешно интерпретиран или дека само истакнал дека е подобро уставните измени сега да се. Видете, ја го слушав интервјуто. Има реченица сигурен сум дека. Значи самиот демант што сакал да каже авторот треба него да го прашаме. Не поеднаш сум... дали ВМРО збори едно пред странците, а друго за домашно. Не. Јас сум убеден во тоа, бидејќи јас имам блиски контакти со многу луѓе од раководната структура на ВМРО-ДПМНЕ и во ниту еден момент не сум осетил некаква дволичност во нивните настапи. Ке има ли влада и дали таа влада ќе ја води Христијан Мицковски и ќе направи уставни измени? Е сега, дали ќе ја води Христијан Мицковски... Ке останат ли партиите на албанците обединети во тоа? Прво ќе одлучат гласачите. Доколку се случи? Да, доколку се случи да... И така се... Бидејќи Димитар Ковачевски нема проблем со уставните измени. Се гледа дека ВМРО има една предност од Социјалдемократскиот сојуз и ако тоа не можеме со точност да го кажеме, до денот на избор. Не, поентата ми е бидејќи... Може една мала партија да освои повеќе пратеници. Поентата ми е бидејќи СДСМ нема проблем со уставните измени. Јас можам слободно да ви кажам, од моите информации што ги имам, дека ова што се зборува по кампањи, по пред гласачите, тоа само еден фолклор. Меѓу тоа е разговарано и договорено за уставните измени дека ќе се случат. Како ќе се случат и кога ќе се случат, тоа е веќе прашање каде што председателот на ВМРО-ДПМНЕ им гарантирал на меѓународната заедница дека тие ќе се случат. Кога и како не знам. Колку сте сигурни во вашо го зборувате? 99,9%. Колку сте сигурни? Немој утре и вие да се демантирате. Тоа е веќе завршена. Немој и вие утре да се демантирате. Јас нема да се демантирам, ќе му давам право на многу тешки зборови да кажувате. Многу тешки зборови кажувате. Уставните избори. Кога ќе се случат, не знам, меѓутоа таа е договорена работа. Видите, ако не е договорена работа, верувај ми, ќе остане Македонија без влада. Дека и едните и другите ако не, ако и они не, и на нив не им е фолклор, може и на нив ден е тоа, дека нема вика да влеземе, да составиме влада, ако не се извршат уставните измени. Еве да ви кажам што ќе се случи. Вика, не, ако тоа се случи, господине Весели, нема да се случат, вика Мицковски. Ќе одиме на предвремени избори, тогаш аз овде ви подпишувам дека ВМРО-ДПМНЕ ќе има 70 пратеници во Собранието на Република Македонија. Јас ви гарантирам, ако тоа се случи, ако тоа се случи, септември ќе имаме нови избори. Гласачот ќе одреди колку ќе има. Септември ќе имаме нови избори. Ја ви кажувам, најотговорно ви го тврдам тоа. Не, ама сакам јас. Мора да ги прифати трендовите. Не може Мицковски со неговата изјава да заустави еден цел Западен Балкан да не биде дел од Европската унија. Ама на овие изјави на партиите на албанците, Мицковски има една изјава каде што вели дека не кажа конкретно што, меѓутоа дека по секоја цена нема да прави влада, не кажа која би било цената која што не е подготвен да плати. За дали е предизборна реторика или не, ќе видиме. Затоа јас го прашав Весели дали е сигурен во тоа што го зборува. Не знам, ќе видиме. Затоа го прашав дали е сигурен во тоа што го зборувате. Јас сакам Европска унија. Ти сакаш Европска унија. Сто не сакаш Европска унија. И сите граѓани на Република Македонија сакат Европска унија. Така е. Дека ќе живееме подобро, ќе не 80% од граѓаните не сакаат промени на устав. Е сега не може едно кратко да ги гледате работите. Кој е председател на партија, било кој, не викам за Мицковски, било кој, да го заустави тој процес.
Ама 80% од граѓаните викаат дека не сакаат уставни измени. Не може да види алтернатива, немаме. Ние се бориме. Ама немаме кој вика дека имаме алтернатива. Ама не вака. Ама не вака. Не вака. Зошто ова е ужас без крај? Мицковски дека бараме гаранции, дека... Види, македонскиот јазик никој не го спорува. Господине Весели, ама прв пат имаме унитерална изјава со која што се негира македонскиот јазик во официјална европска институција. Па Република Бугарија ја достави во Европската комисија. Со која што... Ама немојте, не мојам. Ако ги наметнеме тие во уставот, они нема што да барат. Ама нема, тоа е прво барање, ќе има уште 50 барања. Ама нема да види. Францускиот предлог. Францускиот предлог е тој и тој господине не се менува, да знаеш. Многу, овај да напатен народ многу остапки нам... има од 93-та година наваму донесено и направено, а ништ, никаков бенефит нема од сето тоа. Затоа 80% од граѓаните, затоа 80% од граѓаните ви викаат не за уставни измени. Немајте ве молам. Наумов и завршуваме. Видете, многу молчат, како што кажа Весели, граѓаните, трендовите во анкетите се... Не, не, за уставните ми интересува. Ако, ако, прашуваш им влада, кој ќе формираш? Добро, дали. Сега не сум, како викаше Оли Рен, го цитираше која ќе влезе до Европска унија, го цитираше Сибелиус, композиторот, која му се јавила жена му, вика, која ќе си дојдеш дома, драга, јас сум, вика, не сум синоптичар, јас сум композитор, јас сум новинар, сега не можам да прогнозирам кој колку осви. И според анкетите, меѓутоа, изненадување, е ова со, тоа е точно, дека многу молчат. И се намалува тој број, ама се уште една 40% многу молчат граѓани. Сакам друго нешто да кажам, со ова, добро е, ке се расшири работата ептен. После изборите многу работи ќе бидат целосно јасни. Јас мислам дека после изборите ќе почнат. Бидат, знаете зашто? Политичките драми во Македонија. Зашто, зашто веќе некои митови се симна из оваа дебата. Прво, дека не може да се смени рамката. Може да се смени. Ама, тоа не го потврдува ВМРО ДПМН. Зошто? Затоа што кај Србите се смени рамката. Се смени. Ама се смени од како почна преговорите. Значи ние треба да ги почнеме преговорите, па можеме да смениме рамката. Не мора да бараме менување на рамката, па да ги отвориме поглавјата. Подобро е според мене, отвори го поглавјето, стегни ги овие нашите фраери тука, нека се посветат на задачите, а сами не можеме да се стегнеме. Тоа е мој став и моја искуство и моја историја политичка што памтам до сега и меморија што имам. Значи, на тој начин, мислам дека многу работи ќе бидат појасни и мислам дека до изборите, ВМРО да понеку што порано ги напагаше овие бугарите, бугарското прашање, оваа тема, сега ќе бега од таа тема, ВМРО дуи и помалку овие вреди, ќе напагаат и ќе наметнуваат таа тема и мислам дека километражата од опозицијата која што претендира испред анкетите е најсериозен фаворит, километражата на голото на колата, на автомобилот, да го парафразирам овој Обрајан, нема да ја каже до крајот на изборите, а после изборите ќе се направи шема која што ќе биде некако некој трик, ќе изгледа шашево, ама ќе делува и мислам дека уставни измени ќе има. Или може некој да биде, или може некој да биде пратен на кафе. Не верувам, не верувам дека ќе ќе прифати. Нема и ВМРО не е кој тој Бугари ги лажат граѓаните. Ама, видете, господине Весели, па јас викам дека вие ги лажете граѓаните со тоа. Завршена работа. Немојте ве молам, многу тешки збори ми кажувате за годините што ви имате. Да излеземе против еден предлог француски, германски, против Европската унија, па ние сме биле многу јака држава. Ма чекайте вие сега, ние имаме избори во Европскиот парламент оваа година. Па имаме избори, па и таму ќе се сменат. Па таа администрација. Ви благодарам. Мицковски беше на највисоко ниво примен во Европска народна партија. А Ковачевски остана пред врата и плачеше зашто го оставили пред врата. Очигледно ќе имаме уште многу дилеми пост изборите, а и до изборите ви благодарам што бевте гости во 24 анализа. Фала. Благодарам. Почитувани ви благодарам на вниманието.